Јас во моето излагање прво ќе се задржам на надлежностите на министерот за да видиме кај лежи одговорноста во работата на МВР, а потоа ќе се вратам на пропустите кои што јас ги имам забележено. Надлежностите на министерот за внатрешни работи произлегуваат од 3 закони, тоа се Закон за полиција, Закон за внатрешни работи и Закон за влада, и според нив министерот е клучен, раководен, нормативен и кадровски авторитет во министерството, а согласно Законот за влада, министерот самостојно раководи со министерството. И тука треба да заврши муабетот кој е најодговорен за состојбите во министерството, но еве ќе продолжиме, ќе влеземе подлабоко. Согласно неговите нормативни надлежности, министерот е надлежен за еден куп, носење на еден куп подзаконски акти, со цел да го уреди тоа што не е доуредено со закон. Тука влегуваат подзаконски акти за начин на селекција, избор на кандидати, начин на оценување на вработени, начин на спроведување за тест за интегритет, форма и содржина на безбедносен прашалник и така натаму. И сето ова го прави министерот за внатрешни работи, условно кажано, главен законодавец во Министерството за внатрешни работи и главен креатор на политиките на министерството. Тоа му дава голема слобода и голема мок за да ги решава работите, особено во Македонија, каде што подзаконските акти знаат да одат и над закон и над устав. Се сеќаваме дека со подзаконски акт беше воеден прв вице-премиер, што е спротивно на устав и закон. По однос на кадровите надлежности, покрај тоа што е надлежен да носи систематизација, акти за селекција на кандидати и за оценување на вработени, министерот е надлежен самостојно, директно да назначува, да носи решенија за избор на кандидати за полиција по завршена обука, како и на советници. Тој директно ги формира комисиите кои одлучуваат за селекција, распоредување и унапредување, носи и решенија за прекин на работен однос. Сето ова значи дека министерот е алфа и омега во работата на Министерството за внатрешни работи и дека во него е сконцентрирана целата мок, но по автоматизам тоа значи дека кај него е сконцентрирана и целата одговорност, затоа што кога работите не се добри, министерот ги има на располагање сите инструменти за да ги решава работите. Дополнително таа мок, а со тој одговорноста е поголема од одговорности и мокта на другите министри, ако ги споредиме, затоа што министерот за внатрешни работи е единствен министер кој по сила на закон има статус на овластено службено лице со командни овластувања. Тоа во превод значи дека раководи со луѓе и апарат за присила преко кој се остварува државниот монопол на употреба на физичка сила и принуда, што во превод значи ограничување на правата и слободите на граѓаните. И притовар за властените лица кои ја практикуваат таа државна присила има херархиска надреденост и команда. Значи по закон вработените во Министерство за внатрешни работи должни се директно да ги спроведат наредбите на министерот. Во превод, министерот за внатрешни работи е политички најмокиот министер во влада, но соодветствено на тоа и најодговорниот. И тука нема никаков простор за барање изговори за состојбата во Министерството за внатрешни работи, затоа што со вакви ингеренции и ваква мок за 2 години министерување може да се сврти на географската карта мапата на Македонија. А сега да видиме кај ви се пропустите, кои што јас ги имам забележено. Ситуацијата во Министерството за внатрешни работи е очајна. Има вишок на предвидени места за заменици, началници, помошници, подначалници, доначалници, има вишок на раководни структури од 35%, има функции колку да има функции оти се користат само за бенефити, а нема никаква ефикасност и одговорност и кои не одговараат на реалните потреби на терен. На терен не достигаат полициски службеници, додека во административниот сектор има преработеност, а тоа резултира со ситуација во која поголем дел во државата, во поголем дел на државата на позиции на кои полицајците се изложени на ризик. Нема доволно кадар, никој не сака да работи таму, а во административниот сектор кај што нема ризик има преработеност. Ова, министре, се ваши зборови, кои што вие ги имате дадено во медиуми, јас само ги парафразирам. Да заклучам, во МВР има места кај што има работа, а нема доволно луѓе и тие што се таму се убиваат од работа, има места кај што нема работа, а има преработеност, има луѓе кои не се на места кои ги заслужуваат, има луѓе кои се на места што не ги заслужуваат, а Бога ми има и такви на кои што местото воопшто не им е во МВР. И ова е последица на 30 годишен партиски клиентелизам, нормално вие не бевте 30 години министер.
Ова е последица на 30 годишен партиски клиентелизам, на претварање на МВР во партиски орган и претварање на полицијата во партиска полиција. Јавна тајна е дека во полиција се вработува преку партија со купување на место и Вујко Владика, и страшното е тука што преку трампањето на работни места и позиции во полицијата за глас на избори или било каква партиска улога, не само што се трупа слаб кадар, ами резултатот е што таму сега има секакви сомнителни ликови кои најблаго речено се во проблематичен однос со законот и со редот, и тие таквите стигаат и до високи позиции кои наместо да го одржуваат редот, они генерираат неред. Не вреди да спомнувам индивидуални случаи, ги знаете подобро од мене. Проблемот од тие случаи се симптом, не се проблемот. Проблемот е трулиот, ама добро поставен систем за трампа на позиции во МВР за партиски глас и влијание, и вие, министр, тоа добро го знаете и ветивте дека ќе го решите. И пробавте да го решавате, оти тоа системски се решава, пробавте да го решавате со новата систематизација и законот за внатрешни работи, и тука е вашето најголемо потврдување, затоа што МВР не е зградата, не се ѕидовите, МВР се човечкиот кадар внатре, а тоа системски се решава. И вие тука подклекнавте, пробавте да го решите тоа со законот за внатрешни работи, подклекнавте на партискиот клиентелизам и го одложивте законот, затоа што сите тие што така се влезени во МВР на позиции на кои што не треба да бидат или на кои што воопшто не треба да ги има, пред избори ви го работат теренот и ви носат гласови, и со новата систематизација и новиот закон тие ќе ги изгубат своите позиции, па пред избори нешто нема да ви работат, нема ни да ве гласаат, и затоа го одложивте. Ја одложивте реформата и ја одложивте на 3 години, тама за до наредни избори. И тоа е вашето главно потврдење, и тоа вас заправи министер на статус квото. Се друго што правите е штрафче во системот. Ова е системското решение, затоа што кадарот, луѓето се институцијата, а ова ако не го решиме, ајде го одлагате, се друго е повеќе маркетинг. Дури јас сум на ум да их дадам и benefit of a doubt, не сум 100% сигурен дека одложување е по ваш кеф, ама друштвото во кое што сте, тоа не го дозволува, оти на владеачката партија, побитна е партијата од државата и нема да ја дозволи ова реформа, не брзо, но тоа е небитно затоа што, како што кажа претходно, целата одговорност за работата на министерството е во ваши раце, а вие тука подклекнавте со одлагање на законот и на систематизацијата. И ова е доказ дека народот не може да очекува од тој што го создал нередот, да го реши нередот, затоа што тој од нередот живее. Второто потврдање ми е затоа што не обстоивте на ветувањето за 10% покачување на полициските службеници, кој го ветивте пред 3 месеци, кој што исто така поврзано со овој закон. И сето ова прави се што е професионално останато оно професионално ткиво во полицијата, да крене раце, некои веќе имаат кренато раце, без разлика дали тоа е во форма на сооблекување на униформа или одење на работа, колку да се оди на работа со паднат морал, а нема ништо пострашно за една држава во која што органите на ред се непрофесионални и без морал. Пише пропало таква држава. Благодарам.